треба да играме подобро во одбрана, мислам, што не бевме добро таму, што имавме 30 голеви. И треба да знаеме дека ќе биде многу тешко, многу тешко, што мислам, сите мислат ќе победиме тука лесно и јас мислам ќе биде тешко, зашто имаат многу добри играчи. Бизла, мислам, игра подобро надвор. Ние имаме, на пример, игра против Веспрем и против Кил супер, кога игра надвор, во Кил и во Веспрем. Тогаш треба да бидеме спремни, зашто нема да биде лесно и не знам како ќе биде резултат, ама ние треба да бидеме спремни, зашто ќе биде многу тешко. За нас, мислам, ќе играме финал, зашто ако ќе изгубиме, ќе биде готово, тогаш за нас е најважно натпревар оваа сезона. И има многу притисок, мислам, и треба да почитуваме многу на Висла. Натпреварот во сабота со Висла е најбитниот натпревар за нас оваа година. Малце сме разочарани што не победивме таму, бидејќи имавме шансата, но нерешено е поволен резултат. Како што кажа Раул, тоа е само прво полувреме. Ќе биде тежок натпревар и тој поволен резултат ќе падне во вода доколку не изиграме како што треба и не ја победиме Висла. Публиката тука во Скопје секогаш ни дава мотив плюс и се надам дека нема да разочараме и ќе ја победиме Висла. Фили Лазаров нема да игра, со сигурност. И Сергеј Корбух треба да тренира денес, вчера тренираше малку, ама не знаеме како е, зашто не тренираше 30 дена, зашто пред кога игравме против Монпелие не тренираше два недели пред, тогаш не знаеме како ќе биде ситуација со Горбок, зашто можеби е добар околу нога, ама не е добар како игра. Тогаш не знаеме, ние се спремаме се без Горбок и по тоа ќе гледаме, зашто не знаеме ништо.